Со полна пара се одвиваат инфраструктурните работи на територијата на Општина Росоман. Механизацијата на Македонија пат веќе навлезе на територијата на Росоман и го асфалтира влезниот дел од страна на градско на патниот правец градско прилеп. Паралелно со ова, Општината ги тампонира и тротоарите од левата страна на овој патен правец и ги подготвува за поставување на павер елементи. Еве што за овие активности ни изјави градоначалникот Стојан Чалазов. Во Општина Росоман интензивно се врши изградба на тротоарите во овој момент. Тоа е на овие потези на улицата Маршал Тито, на улицата Линденска и на улицата Перетошев. Градба Промет работе со засилен интензитет на двете улици, значи се работе паралелно и на улицата Линденска и на улицата Маршал Тито. И очекуваме да во скоро време, значи бидејќи едниот крак е завршен во Маршал Тито, да се префрлат на улицата Перетошев, додека ја чекам и другата фирма која ќе го доби тендерот да почне со изработка на атмосферската канализација, односно од другата страна на Маршал Тито или на магистрален пат, како би после тоа настапила фирмата Градба Промет со изработката на тротоарите. Во исто време ни заврши и тендерската постапка за изработка на централните подрачија во трите населени места, тоа се Трстник, Манастирец и Паликура, и по подпишувањето на договорите негде во рок од 10 дена 15, ќе ја започнат и градбите и на овие централни подрачија со тротоари и со целосно уредување, со пропусти, со премини, така да Општина Росоман очекува денеска да воведе во работа оној што го доби тендерот, односно Микомерс, да почне да работи на локалниот пат за Сирково во делот на долниот строј, односно првите работи во висина од 6 милиона денара. И она што како крај го оставаме е изработка на улиците во повеќе населени места, доработка до целосно асфалтирање и целосно поставување со бехатони на повеќе улици во Трстеник, во Паликура и во Росоман. Така да со тоа ќе закружиме ова година една успешна година која што на вистина на Општина Росоман и носе напредок и го менува ликот на самото Росоман.